Советот на општина Кочани утре петок ќе одржи 25-та редовна седница. Советниците ќе расправаат по извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за периодот од 1 јануари до 30 септември годинава со финансиска програма. На седницата се очекува да бидат усвоени и програмите за уредување на градежно земјиште, за изградба на фекална канализација, изградба на системи за водоснабдување, за јавно осветлување, за изработка на урбанистички планови, за изградба и одржување на патишта и улици, како и програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Кочани. На седницата ќе се расправа и по програмите за развој на општината Кочани за периодот од 2015 до 2017 година, предлог статутот за дополнување на статутот на општина Кочани, а ќе бидат донесени и одлуки за изменување на одлуката и користењето на јавниот простор за паркирање на подрачјето на градот Кочани и одлука за определување имиња на улици во градот. Седницата ќе се одржи утре во салата на Советот на општина Кочани со почеток во 9 часот и 30 минути.